Во денешното издание зборуваме на тема полово преносливи болести. Јас би сакала со вас како специјалист доктор нутриционист и гинеколог да се консултирам за поврзаноста на исхраната со овие болести, бидејќи неретко можеме да прочитаме дека освен со соодветна терапија во нивното лекување се вклучува и соодветен режим на исхрана. Сексуално преносливи болести се актуелни теми, поготово меѓу младите луѓе, средношколците, студентите и така, и сега во последно време многу организации кои што сакаат да се наметнат себе си со таа едукативна програма советуваат предавања да се одржуваат по овие институции, по овие организации каде што гравитираат младите луѓе, основните школи, средните школи, студентските институции, факултетите, значи и така натаму. Јас не велам дека не треба да се организираат такви средби и такви едукации на таа тема, но вистинските информации никогаш не треба да изостанат, затоа што многу често можеме да слушнеме погрешни информации, односно дезинформации, и сето тоа водено од побудата колку толку да се направи некоја манифестација, да се оправдаат некои потрошени средства и така натаму. А со какви информации ќе си отидат младите од сето тоа, тоа и некако не е многу важно. Па дури и вакви средби имам забележано дека се организираат и по големите трговски центри за време на викенди и така натаму, каде што се делат брошурки со одредени информации. Убаво прашавте дали сексуално преносливите болести се поврзани со начинот на исхрана. И тоа како се поврзани со начинот на исхрана, значи неразделно се поврзани со начинот на исхрана. И ова што сега на почетокот го кажав, сакам да потенцирам дека тие средби, барем доколку се организираат, треба да бидат насочени кон давање на вистински информации на младите луѓе, колку е важен нивниот животен стил, колку е важна исхраната во заштита од така наречени сексуално преносливи болести. Наместо тоа, едукациите за оваа сфера во главном се насочуваат кон обвинување на одреден партнер, дали е тоа женскиот или машкиот партнер, кој што ете носител и преносител и така натаму на овие болести, добра заштита или недобра заштита, па после тука се наметнуваат комерцијално производителите на заштитни средства, сексуално заштитни средства и така натаму, како кондоми и слично. И тоа не е лошо, во ред е, меѓутоа главната поента по животниот стил и исхраната. Зошто го велам ова? Заради тоа што оние луѓе кои што исправно се хранат имаат совршен имунитетен систем. Имунитетниот систем е најадекватната заштита. Вие знаете дека во светот постојат и луѓе кои што имале сексуални односи со заболени од СИДА, но никогаш не заболели од СИДА. Е, сега тие се групираат во носители на вирусот, но оние кои што не манифестираат или пак оние кои што манифестираат и така натаму. Но имате група која што воопшто нема никакви симптоми, ниту пак е носител на вирусот на СИДА, а сепак бил во сексуален однос со заболен од СИДА. Што е она што го штити? Неговиот имунитет. И не само СИДАта, туку сите други сексуално преносливи болести, главна поента треба да се даде на имунитетот. Ние не можеме да се затвориме во стакленот звоно, поготово на една ваква, во услови на ваква сексуална слобода на младите луѓе, пак не само на младите, и за старите можеме, за постарите можеме да зборуваме на оваа тема. Не се сексуално активни само младите луѓе. Но сексуално преносливите болести секогаш се развиваат онаму каде наоѓа добро тло за развиток. Значи, инфектот, така наречениот инфект, дали се работи за бактериски вирусен инфект, дали се работи за габичка, некој паразит и така натаму, ќе манифестира болест онаму каде е добро тлото за да манифестира. Значи, онаму каде што имунитетот е низок и каде што ткивниот имунитет, значи имунитетот на ткивата на гениталиите, тоа ќе го дозволат. Денес е голем процентот на женска популација кои што страдаат од појачана вагинална секреција, да кажеме симптоми на некоја некоја сексуална инфекција, било да се работи за трихомона, за кандида,
кламидија и така натаму, или пак некоја друга вагинална бактерија, или паразит, или габичка, значи страдаат од тоа заболување и се жртви на нивните несносливи симптоми. Гинеколошките совети главно се насочуваат кон користење на антибиотска, антипаразитска, антимикотична терапија. Знам дека постојат и совети за исхрана, но не секогаш се тие исправни. Каква би била исправна исхрана? Дали може да се, ете, може да се спречи со јакнење на имунитетот, меѓутоа дали може веќе создадена инфекција да се отстрани со помош на здрава исхрана? Така, многу убаво прашање, заради тоа што кога ќе дојдат пациенти кај мене и ги бараат советите на осумка, ми велат, ама хитно, хитно ми е сега, имам проблем, еве не ми поминува од ова, не ми поминува од она. Во осумка нема хитно. Значи, оваа програма не е за хитно. Ова е програма животен стил. Затоа јас велам, и јас, како доктор кој што ја практицирал класичната медицина и кој што ја изучувал класичната медицина, им велам на луѓето. Да, во одредени моменти треба да ги примените методите на класичната медицина. Но тоа не значи дека тука завршува лекувањето. За да не се повтори тоа или потполно да се излекуваш, ќе мораш да се смениш. Мораш да го смениш начинот на исхрана. Мораш да го алкализираш својот организам, да ги прочистиш ткивата, да го подигнеш ткивниот и општиот имунитет. За таквата работа понатаму да не ти се повтори. Ако се работи за акутна форма на полова инфекција, да кажеме за кандида, која што знае да биде многу агресивна во незините симптоми, со неснослив јадеж, бело перење и така натаму, се разбира дека на пациентката ќе треба да ѝ се помогне со медикаментна терапија. Но тоа не значи дека тука таа треба да застане. Инфекцијата многу лесно ќе се повтори при другиот, третиот сексуален однос, па дури да нема сексуален однос. Не мора да значи дека тоа ќе се јави само после сексуален однос. Тоа се јавува и млади девојчиња кои што се вирго интакта, кои што никогаш немале сексуални односи. Така, кога веќе стана збор за кандида, многу на форум, меѓу многу форуми и портали така натаму се шири една, би рекла, заблуда дека тие можат да се лекуваат со јогурт. Што велите вие за ова? Не може да се лекуваат со јогурт, затоа што јогуртот не е лек. Јогуртот е храна која што, доколку е јогурт од животинско потекло, делува негативно. Овие тврдења дека јогуртот лекува вагинални инфекции од типот на вагинална кандида се базира на присуството на некои бактериски соеви во јогуртот кои што сметаат дека може да делуваат во смисла на излекување на таа габична инфекција. Тоа не е точно заради тоа што јогуртот покрај тоа содржи многу други компоненти кои што директно или индиректно го намалуваат имунитетот на организмот. Се кисели продукти кои што го закиселуваат организмот и даваат добра ткивна подлога за развиток на инфекциите. Така, ви благодарам многу. Пред да преминеме на финалното обликување, косата се напрскува со двофазниот спреј за обновување на структурата на влакното. Спрејот пред употреба добро се промешува за да се соединат двете компоненти. Симултано делува на косата од надвор и од внатре, храни, хидрира и го јакне влакното. Дава сјај на косата. Стайлингот го започнуваме со специјалното фигаро, 3D фигаро на Babulis Pro. Титаниум, турмалин технологија, единствен систем за притисок 25 мм диаметар, единствен систем за притисок на секции, три симултани грејачи за 3D кадрици, електронска контрола на температура до 180 степени Целзиусови, рачно обложена со гума, ладен врв, моментално враќање на температурата при работа и ултра брзо загревање. Со помош на 3D фигарото на Babulis Pro ќе направиме еден прекрасен стайлинг
каде што на многу нежен начин ќе ги извиткаме кадриците кај нашата клиентка. Ви благодарам што бевте со нас и денес во ова наше денешно издание. За крај само ве подсетувам дека вашите прашања, сите ваши пофалби, критики, сугестии и така натаму можете да ни ги испраќате на нашата официјална Facebook страница. Се гледаме во наредната среда во истото ова време, среда 21 часот Skynet телевизија. Имајте убава вечер.